Советот на општина Брвеница денес ја одржа 11-тата седница. На дневниот ред пред советниците се најдоа точки кои се однесуваат на екскурзиите во основните училишта и урбанизмот. Денеска го имаме седницата, 11-та седница на Советот на општината, во кој имаме точки за урбанизмот, за екскурзиите на училиштата, за рапортот за четвртиот квартал за 2013. За сега, Советот е во ред, сите советници се присутни, нема некакви забелешка од страна на советниците. Советниците го усвоија барањето за согласност за одобрување на програмата за изведување на екскурзии за основните училишта Гоце Делчев од Стенче и Кочо Рацин од Брвеница, додека од училиштето 7 март од Челопек се откажале од екскурзии. Усвоени беа и четврткварталниот извештај за 2013 година, како и предлог програмата за работа која се однесува на располагање со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Брвеница за 2014 година. Советниците расправаа и за предлог одлуките за вклопување на неколку бесправни објекти во урбанистичката планска документација.